интригантноста може би доаѓа од авторот на овој текст и мене ми е задоволство што по втор пат работам во ова средина со овие млади колеги. Станува збор за Боинг или во продукција на Димитар Влахов Стрин Деса. Тоа е една фантастична комедија, веќе втора година како сметам дека е потребно да работиме комедија и за убаво покрај тоа што овој профил на представи е малку потешок за нивната младост, но како што продолжува времето, ние градејќи ги тие представи со ними покажува дека сме на правиот пат, затоа што публиката сметам дека бара комедија. Работевме така еден извесен период, подолг период, со тоа што самите ученици имат своји обврски во училиштето и мене ми е драго што одвоја голем дел од своето слободно време. Значи станува збор за Никола, за Изабела, за Елизабета, за Танкица, за Димитар, за Катерина Урдин и тоа ми е посебно задоволство што овие млади луѓе многу малку досега се занимаваа со театар, а толку сериозен привод дадоа на представата и многу инвентивен успех. Се надеваме дека ќе има нашата премиера во недела во 20 часот во големиот салон на Антон Панов. Вкупниот екипа која што се подготвила представата и колку време ја подготвила? Па екипата овие што ги спомнав и тука е неодмеливата Благица, која е асистент воедно на представата, суфлер во представата, еден мајстор Славе кој ни помага подолг период, еден Васе Цене во косимографијата, тука е менторот на представата од училиштето Олгица Хаджиева и пред се може една благодарност да дадеме целата екипа на директорот Димитар Ѓорѓев, кој еве во овие простори ни овозможи драмско ателие, кој по втор пат работи и после ланешната представа Сонот на госпоѓа министарка, која, еве така сега да спомнам, беше многу репризирана, многу гостување имаше и голем број од публиката ја прифати со радост во тој младешки дух кој ја градевме таа представа. Значи пред се да кажем, јас сум Димитар Мите, втора година во средното општинско училиште Димитар Влахов, фармацевско-лабораториски техничар и во ова драма ја играм улогата Најдо. Па еве да ви кажам за таа улога. Тоа е една комедија на ситуации, каде што ние шесте лика играме подеднакво, не може да се делиме, тој поголема улога, тој помала. И во кратки црти, тоа е видеото кое што го направивме сега. Тоа е во кратки црти, значи, нашата драма и ја поканувам публиката во недела во 8 часот да го следи нашето премиерно издание. Се надевам дека ќе им се допадне, прибидејќи знаеме дека нашиот режисер Кире Ѓорѓиев знае тоа добро да го направи, да ја насмее публиката. Па еве ги поканувам сите публиката да дојде и да не посети. Јас сум Колева Елизабета, учам во средното општинско училиште Димитар Влахов. Сум втора година медицинска сестра и значи во оваа представа ја играм улогата на Джева. Таа е една малку построга домакинка. Значи таа во представата, како да кажам, значи е многу значи не може повеќе да ги поднесува овие, значи премногу натерати се и трите стюардеси кои што доаѓа. Илани учествува во госпоѓа министарка. Тоа е едно прекрасно искуство. Јас сум Катерина Урден, ученичка во средното општинско училиште Димитар Влахов Струмица, медицинска сестра. Значи во ова представа мојата улога е Берта, словенка. Таа е поразлична од другите, значи си има своји принципи. Можам да кажам дека е доста корпулентна и многу се сопаѓа со мојот лик, значи приватен, или можам да кажем едноставно дека тоа е моето алтер его. Баш би сакала да дадам се од себе на сцена, да ја насмеам нашата публика, па очекувам и позитивни критики после премиера во недела. Чувството е прекрасно да се биде со овие млади луѓе, може би идни глумци, лекари, правници, значи прекрасно чувство да се работи со нив, да се гледа како се оживуваат ликовите. Премногу сум задоволна.
дека ќе продолжиме и понатаму. Која е поддршката која што е најбитна за да се даде во ваква длъжност? Па поддршката е прво вербата во нив. Позитивна критика, меѓутоа сепак вербата во нивната работа, во нивната љубов кон театарот,